Ало. Чинго? Кажуј. Знаеш ли каква варијанта сега треба да се обидеме да спроведеме? Ајде. Малце невозможно, ама тоа е. Три еднакви дела. Аха. Со тоа што во третиот дел да го поделат дебелиот и бицата. Уф, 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 уф. Малце ќе биде сложено, никој нема да биде задоволен. Да. Ама мислам дека треба да се обидеме. Со тоа што на ибицата и на дебелиот, на дебелиот не толку, на ибицата може да му направиме филм дека еве следи Брод Неготино, дека нови можности и така натака и така натака. А сега за сега да се задоволи со ова, пошто таква е ситуацијата. Да, и кој ни гарантира дека после тоа ќе имаме најдобра понуда од нив? А шо ако се јави некој трет со пониска понуда од сите четири? Е, тоа никој не гарантира. Тогаш ќе изгубат сите четворица. И тогаш ќе останеме со прстот во уста. Да, тоа може да не зезне. Значи, во таква варијанта прво треба да се договориме дали прифаќаат они сите три по 300, по 30%. Значи, по една третина. Тоа си го направил муабетот? Види, ја начелно зборев со овие двајцава големи што се веќе таму. Да. Они не го прифаќаат, викаат дека тоа е нереално, ама повеќе аргументи им се базираат на тоа дека овој не може да постигне третина да заврши. Да. Сега, нормално, задниот мотив им е што им се намалува профит. Така, сигурно. Меѓутоа, реално и дека овој не може сам да постигне третина, пошто не може да се организира и така натака, знаеш ти подобро. Да, да. Меѓутоа, сега со убацување на овој, тој аргумент веќе им паѓа во вода, им останува само профитот и сега ние тука со притискање ќе ги натераме нив. Ама сега проблем ми е мене овие двајцава, они па нема да бидат задоволни со делење на една третина, ме разбираш? Да.